Во Битола, Новаци и Могила за оваа пролетна сеидба 2016 година планирани се околу 18.000 хектари под пролетни култури. Имено од средината на април се почна реализацијата и се посочува дека условите беа идеални во смисла на погодните временски услови, есенската припрема на почвата, како и пролетната обработка. Од кои 5.000 хектари се предвидува сончево да засеат, некаде засеани се околу 80 до 90 на сто засеани се површините, 3.500 хектари пченка, 70 на сто, таа за зрно 70 на сто е засеана веќе, 5.300 хектари фуражна пченка за зрно некаде околу 60 посто засеана е. Се очекува да се засеат некаде 1.000 хектари тутун, 1.700 хектари треба да засеат градинарски култури, некаде околу 1.000 хектари фуражни култури и така да се на се ова сеидба ќе сочинува 18,5 хектари. Во 70 проценти се заврши пролетната сеидба во Пелагонија и првите резултати се гледаат. Имаме фаза на никнење, некаде сончолето се наоѓа фаза на три до четири лисја, значи во добра кондиција е. Исто така, овие посеви кои сега беа засеани, малку овај дожд што падна поголема количина, е, ако настави, значи, поголема количина дожд, малку ќе биде проблемот за поникнувањето или она ние што викаме гниење или трулење ќе може да фате, затоа што температурата е малку пониска. Додека имаше некои мали загуби во поникнувањето на овие претходниве ниски температури, меѓутоа не е тоа нешто опасно, повеќе на градинарските култури имаше штета него на овие фуражни и индустриски култури за кои се на големо засеување. 15 мај е крајниот рок за дозавршување на планираните површини под пролетни култури во Пелагонија, со што надежите од агроекспертите остануваат временските прилики да потраат стабилни, температурите да се покачат, а дождовите да бидат со умерен интензитет.